Mamo, se razbudi čovekot. Dobro, doađam. Kada se naojom? Te najdov pokraj rekata i te donesov ovde. Dva dena spiješ ovde. A ti koja si? Gjulsum. Gotova sam. Gotova sam jaz, gospodjo Bedija, gotova. Što ubavo si beše čovjeko heroj, ama ne mu se dopadna to? Pa sega je iscelitel saka da bide. Zar je možno ova? Ja se od tebe ne zboruvam, Fatma. Aha, mene, mnogo mi je gajle mene. Masiri me. Ti mi zaviduvaš zaradi toga što sam iscelitel. Devojčinja, vaša ta majka, mene ne me podnesuva. Da. Žiti gospod Čičko Ramis, kako možeš da veruvaš u ovakvo nešto? Ja si so tebe ne zboruvam. E, so nego ke zboruvaš? Nema da zboruvam. Ti treba da zboruvaš so Mustafa. Mama, da izlazam jas malku da ja prošetam Ferida. A, taka, bravo, bravo, moja pametna kjerko. Bravo, bravo. Bravo, ajde. Ajde, dojdem. Ajde, nije da izlezeme vo dvoru. Zašto nije da izlezeme? Zato što taka sakam, a? Uf, ajde, ajde. Ti ostani. Sedni tuka. Ti, ajde. Vrat. Što ke bravam ja sta dvor? Kokoškite sami trčat niz dvorot i ti trčaj. Može da izlezam? Ajde, ajde. Ajde, izlezi. Ajde. Te se vidime. Mustafa. Bahide tebe te saka. Znam, Čičko Ramis. Znaš, i jaz mnogo ja sakam. E pa togaš? E pa togaš? E, nije mislevme deka ti zagina, Mustafa. Mnogo se rastaživme, ama Gospod povtorno te donese nazad. Hvala mu na Boga. E, ja sakam sega da mi bideš zet. I ti znaš, Čičko Ramis, deka ja sakam da ti stanam zet, ama... Togaš da napravime svadba? Da napravime? E, hajde, de. Ete toku. Ama ti? Što mi fali mene? Dobar sam jas. Ama Čičko Ramis, tvojte rani. Dobar sam jas, dobar. Fatma mnogo saka da ima svadba, da se zemete. E pa što saka teta Fatma, togaš da napravime svadba. Ajde, odi povikaja majka ti i Fatma neka dojde ovde. Se razbrav mene, li? E, dobro. Ajde. Ete, tako se završi to. Ajde, su sreća. Ama prvo, će treba da ti kažem nešto važno, Čičko Ramis. Ajde, de, kaži. Откако ќе се земеме со Вахиде, ќе треба да одиме во Истанбул. Не ми се верува, ма? Е, верувај, Фатма, така е како што реков. Е, сестро Муневер, ти што велиш за ова? Што да кажам? Во овие години дојдов, ама до сега не сум видела девојка да бара момче. Да, да, многу чудно. Ама зошто па да не е вака, а? Видима, нели земјава се врти вака-вака? Да, се врти. Ама понекогаш се врти и вака и вака. Наопако. Да, тоа вело. Чичко Рамис, овде дојдов со посебна дозвола. И морам да се вратам назад, да сум во Истанбул. Откако ќе се земеме со Вахиде, ќе треба и Нејзе да ја земам со мене. Може би понатаму ќе ја повлечат забранат. Дај Боже... Ама за сега тоа е. Добро ли си? Ама како и да е, види сега му не верче. Ти зборувај денес со Намик, распрашај го, види што мисли, за да видиме што ќе каже и тој. Како? Кој? Намик. А, за тоа ли зборувате? А уште ли зборувате за Намик? Не замерувајте, не ве слушнав. Кај што не слушаш, па и не ми замерувајте, вели. Па добро, де што реков сега јас? Ви реков не ми замерувајте. Тето Фатма, Чичко Рамис те вика.
А, така ли? Ете, тука ми беше мене паметот. Не ми замерувајте, господја Бедија, да дам уневер, за тоа што внатре не ве поздравив. Како сте? Добро сме, синко. Ти како си? И јас сум добро, ви благодарам. Откако дојдов овде сум уште по-добра. Ова, сестра ти била многу убава, Мустафа. А, дали е мажена? Не е мажена. Не. А, убаво. Чичко Джабар, каде е тој? Добро ли е? Право да ти кажам, нели се ближи Байрам? Отиде по стока дури во Битола. Господ знае кога ќе дојде, за една недела. Јас со среќа нека е. Мустафа! Рамис Ефенди, тоа што ми го кажа, вистина ли е? За жал, вистина е. Така ли? Ни потврдиа дека доаѓаат војници од Битола. Земете го, капетане. За секој случај нека ви се најде. На планината Пелистер има едно мало село. Таму живее еден мој стар и многу добар пријател. Откако ќе ве спасиме, ќе останете таму некое време. Безбедно е тоа место. Таму нема да ве најдат. Ви благодарам, команданте. Кога ќе се подсмира да работите, ќе дојдеме со Мустафа таму да ве посетиме. Тогаш ќе решиме што ќе правиме понатаму. Дилавер, на војниците што ќе дојдат од Битола не смее ништо да им се случи. Дали ме разбираш? Не грижи се, капитане. Никому ништо нема да се случи. Вечерва ќе се состанеме со Мустафа и ќе го разгледаме планот повторно. Фатмичке, немој толку да се грижиш, те молам. После, на крајот на криштата, кирка ти е и во Истанбул ќе оди невеста. Така е. Која мома не ќе во Истанбул да живее? Така е. Ама, таа е наша кирка. Кои родители би можеле да издржат кирката да им живее толку далеко? Знаеме, ма Фатма, како да не знаеме? Аман, ма сестро, не грижи се толку, те молам, аман. На крајот на криштата. Хатидже, имаш Зарифеја, имаш девојченцата се тука. Ах, кое, како тебе? Нели. Имам, да, имам. Јас имам. Други кирки, ама секогаш кога ќе го бројам, тоа што го имам, секогаш ќе мислам на тоа што го немам. Ајде, што ме гледате, ајде, одете ми со здравје. Остани со здравје. Остани со здравје. Оф, мори, жено ме расплака. Господине Кадир, ова се документите на Ахмет Екрем. Ти благодарам. Кога ќе започне судењето, господине? Наскоро, но најпрво треба да го разгледаме случајот многу убаво. Додека не го донесат обвинетиот, овде се треба да биде подготвено. Разбирам, господине. Капетанот е многу ценен човек и колку што мене ми е познато, ги добил сите заслуги во последната војна. Ама, господине, тогаш зошто направил вакво нешто капетанот? Навистина не ми е јасно. Да ви кажам право, и мене не ми е јасно, но ќе дознаеме откако ќе биде сослушан овде во Битола. Доколку биде овине, тогаш тоа значи дека би можел да биде и обесен. Вахиде. Зошто ја зема пушката?
понекогаш треба. Дај Боже да не затреба. Капетане Ахмет Екрем? Каймакамот ви го испрати ова. Ти благодарам. Е, ова овде е нашата река. Тука ги переме алиштата. Ете реката. Во реката перете алишта? И па каде да ги миеме? А каде на друго место да ги переме? Е, дома? Дома? Да, дома. Дома? А, сакаш да кажеш во дворот? Е, нели ви е тешко толку вода да влечете од пумпата? Тешко е, навистина, толку вода од дома? А, не, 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 ние не вадиме вода од пумпа. Дома си переме. А од каде доаѓа вода? Од каде вода? Е, од чешма доаѓа. Од која чешма? А чешмата од амамот. Амам? Да. Вие внатре во куќата имате амам? Вие имате амам во куќата, значи? Ова! Да. Да, да, имаме. Можно ли е ова, бре? Се прави ли ова? Како ви ова јаснев? Можно ли ова срамота, бога ми? Што ти е, Хасан? Ти убаво знаеш што ми е. Гледаш дека човекот сака да пропаднам? Да, да, во право си. Но за среќа нашиот народ ги препознава ваквите лажговци. Така е, така. Кажи ми што сакаш? Сакаш кошула, панталони, елек, што сакаш? Не дојдов за тоа. Е, не дојде по панталони, по елек, по кошула. Е, зошто дојде бе човеку? Јас алкохол не продавам. Знам. Тоа зошто дојде? Јас да ти кажам вечерва да направим една забава за Рамазан. Рамазанска забава? Ти не си муслиман бе човеку? Ако, јас ги сакам рамазанските вечери. Така ли ги сакаш, а? Да. Ете, мене ме брати, ме анджијата, и ми кажа вечерва да го организираме тоа, Мирич. Не може. Зошто не може, а? Е, знаеш дека татко Рамис лежи поврен, кој ќе игра Карагес? Па нели, ти си му чирак, бе, Хасан. Пака е, јас сум му чирак и зет. Е, па играј го ти, Карагес. Јас ли? Не, да. Не знам. Го можеш ти тоа, Хасан. Дали можам? Го можеш, да. Па тогаш ќе треба да најдам некој чирак за мене. Е, тоа ќе си поврес чирак некој. Ајде, остани ми со зове, па се гледаме вечерва. Да се... Ајде, добро. Ој, бе, вака ли... Не, вака... Треба да најдам некој чирак. Што ќе правиме, Фатма? Како ќе ја испратиме Вахиде во Истанбул? Не знам, Рамис Ефенди. Не знам. И мене душата ме боли. Ај... Е, што и? Оф, бе, Рамис. Може би и вака е по-добро. Не знам. Како можеш да кажеш по-добро, Фатма? Како мислиш по-добро? Знаеш ли зошто го кажувам јас ова? Сега ќе ти објаснам. Види сега, Мустафа мора да оди во Истанбул. Така? Тоа сите ние го знаеме, така? Не може да остане тука, детево. Е, сега Вахиде овде ли да остане? Толку копнеа еден по друг. Повторно ли да копнеат? Не ли е така? Поради оваа љубов, мојата керка се испоразболе. За малку ќе спободалеше и повторно ли да им се случува истото, Рамис Ефенди? Не им треба тоа. Не им треба. Јас сакам тие да си се земат и да си бидат срекни заедно. Па макар и ние да копнееме по нив, ама тие да не копнеат, да бидат срекни.
нели? И каде да одат, Фатма? Истанбул. Истанбул е многу далеко. Навистина е многу. Многу далеко, Фатма. Ако Рамис ефенди, ние и таму ќе одиме, а? Во Истанбул. Може би ќе имаме внуци, па ќе одиме да ги видиме, нели? Нели? Да ги видиме внуците, а? Чишко Рамис. Повели? Јас ќе одам во Песочан, треба да наминам дока е Дилавер. Ако да, оди, оди, оди. Кога би можел целиот свој живот би го поминал овде, знаете, нели? Да, да, знам, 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 Мустафа, знам. Немој да задосниш на вечера. Добро, нема да задоснам. Ако ми дозволите, би сакал да ја кажам и на Вахи, детето Фатма. Секако, дете мое, ти кажи. Многу ве растажив, нели? Не, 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 ти никогаш мене не ме растажи, никогаш. Немаме само една мака, Мустафа. Знам. Знаеш ли дека капетанот Ахмет е во затвор? Знам. А ти знаеш ли дека всушност Вахиде, таа го... Тето Фатма, се знам. За ова не знае Рамис. А ниту сакам да дознае. Ама, Мустафа, мене душава ми гори. Јас, кога и да легнам, да заспијам, мене ми текнува на капетанот Ахмет. И подоцна не можам да заспијам. Затоа јас цело време се молам за него, за да се спаси. А и друго, не ми преостанува, освен да се молам. Тето Фатма, ти немој да се грижиш. Јас ќе се погрижам за се. А, така ли? Ќе се погрижиш? Ама како, Мустафа? Верувај ми. Ниту на капетанот Ахмет, ниту пак на Вахиде. Ниту пак вам, ништо нема да ви се случи. Така ли? Да, така. Ви ветувам. Така нека биде, Мустафа. Ајде, останете со здравје. Правиш, ма? Чекам да порасне цвекево, да биде како ова. И кога ќе порасне? Тогаш кога ќе дојде учителот и ќе ме земе. Кајмакам ефенди, колку време ќе ви треба да најдете нов учител? Многу тешко се наоѓа учител за тука, ама сепак ќе сторам се што е потребно. А само Господ знае колку време ќе треба. Додека да го најдеме учителот Алекс, ни треба 10 години кај макаму. Така е. Учителе Алекс, не знам зошто го правиш ова, ама воопшто не е добро. Воопшто не е добро што ги оставаш вака децата. Не е убаво. Морам да заминам кај макам ефенде. Ама им ветив на учениците додека не најдат нов учител не одам. Јас само ве замолувам тоа да биде што е можно побрзо. Ве разбирам. Фериде, сега ќе треба да си заминаме дома, ќе треба да ѝ помогнаме на мама за вечерата. Добро, во ред.
Утре ќе прошетаме по чаршијата. А, многу би сакала. Кога пилите погледни, тоа е дрвото на желби. Како? Молчете вие, бе? Да, тоа, ајде, побрзете, треба да го спремем ифтарот. Доцниме. Дали кажав нешто погрешно? Не, не, не кажа ти ништо лошо. Ајде, Фериде. Не можам. Не можам. Не можам да си најдам чирак. Не можам. Не можам. Пријатна работа, Хасан. Најдов. Мустафа. Мустафа, застани. Застани. Мустафа. Каде одиш, Мустафа? Одам до општинскиот конак, имам работа. Да те прашам јас тебе нешто? Праше. Ти, ти знаеш да играш Бај-бај, како? Господе, може си станал лекар, ништо не знаеш. Карагиос. Знам за Карагиос. И што е со Карагиос? И сега јас тебе те прашувам нешто. Ти си играл ли Карагиос? Не сум играл, Хасан. Уште еднаш те прашувам, си играл ли Карагиос? Не сум играл, Хасан. Ух, нема да најдам јас чирак, нема. Бато Хасан, кажи. Бато Хасан, кажи. Ова шалвариве. Е? Ми се скина. Како што правиш бе, мрда? Што правиш ти, Хасан? Не го удирај. Мрда тебе. Ајде, оди во дуќанот, ќе ти ги сошијам. Влези внатре во дуќанот, ќе ти ги сошијам. Ајде, имај убава работа. Ти благодарам. Доаѓам на миг. Чекај, чекај. Како и да ќе слушнеш? Ама барем од мене слушни. Зарифе се влюби во еден, ама тој беше христијанин. Христијанин? Алекс. Всушност, тој многу добро дете, ама е христијанин. И овие се гледале кришум, но потоа сите дознаа. Дознаа дека се гледала. Многу ја повредија, ја осудуваа со лажни клевети. Мојата кутра сестра. Навистина ми е жал за се што и се случи. Многу ми е жал. Жално. Алекс беше прогонет и си отиде од овде. От тогаш Зарифе почна да врзува марами на дрвото. Викаа дека било срамота. Срамота и грев да се сакаат еден христијанин и една муслиманка и го запалија дрвото. Многу беше страшно. И потоа? И потоа самата си вида. Дрвото повторно се разелени. Дадо, уште ли зборувате? Велам доцнам за ифтарот, ајде! Доаѓаме, Зарифе, доаѓаме, ајде! Ете, готови се. Да си жив. Намик. Повели. Ти дали некојаш си кара... Кога опрашувам јас? Ништо, ништо. Што кажа? Ништо, ништо не кажа. Рече. Не реков. Рече, рече. Рече. Реков, не реков. Рече, рече. Реков дека не реков. Јас ти велам ти не реков, не реков, не реков. Но рече. Ти... Си играл Карагиос досега? Карагиос ли? Никогаш не сум играл Карагиос, ама тоа ми било најголема желба. Сакам Карагиос. Зошто ме удираш бе? Зашто те сакам. О, Мустафа, добро ни дојде. Добро те најдов, Бату Илјас. Каде си тргнал? Кај господин Диловер. Добро, но јас како што е ред, ке морам да те прашам, носиш ли оружје? Не. Добро, тогаш оди. Хајде. Благодарам. Што ми правиш, бе? Куриш од температура. Тргни се. Не можам да станам. Каде се задржаа досега девојки бе? Се ближи време за ифтар. Рамис.
Заспало е. Мама, ние дойдохме. Шш, полека не трчайте вие. Татко ви спие. Мамо. Татко ти спие, потивко. Ние си добре дойдохте. Ти се допадна ли место во Керко? Много ми се допадна, много. Тогаш не вракајте се во Истанбул. Мамо, дозволи ми да ти помогнам. Земи ги овие. Каде е Зарифе? Таму горе. Така ли? Добро. Еј, девојчиња, ајде вие измолзете малку млеко. Да направам моа леби. Супер! Шш, потивко, потивко. Тие ќе молзат крава? Да. А, да не сакаш и ти да одиш? Да. Девојчиња, девојчиња, ајде земете ај дада ви Ферида и не учете како треба да се молзи крава. Нека види како е. Нека види. Во тој случај рано наутро војниците од Битоло би пристигнале овде. Значи одлучивте каде ќе го грабнеме Патахмет. Така. Тогаш јас да си одам. Тогаш вечерва можеме да ги договориме деталите. Ке разговараме, брате. Ајде, секој е добро. Да си ми жив. Како? Вака ли? Да доферите не така, туку вака. Еве вака, вака, вака. Вака-вака. Вака ли? Вака-вака-вака-вака-вака. Добро. Каде си, Алекс? Ајде, појави се веќе. Фатма. Кажи. Колку време спијам јас? Не спиеше долго, малку спиеше. А. Си дојде ли Вахиде, мојата најубава ќерка? Си дојдов, тато. А, тука си ти, Вахиде ќерко. Дојди до мене да те бакнам и прегрнам. Доаѓам, тато, доаѓам. Дојди, ќерко, дојди. Мамо! Што е, де? Што е? Да да фири да истори млеко на фустанот. Така ли? Ау, се извалкал овој убав фустан. Дојди вамо да те пресоблечеме. Не, не, дојди. Ништо страшно, тетка Фатма. Кога велам дојди, ке дојдеш. Добро. Дојди. Дојди. Дојди, Керко. Мајко Фатма! Мајко Фатма! Мајко Фатма! Што е, бе? Што викаш? Каде е татко Рамис? Натре е твојот јунак, татко Рамис. Фериде, што си направила ти? Млеко. Млеко истори? Леле, греота. Греота за ваков материјал од Истанбул. Ја зошто дојдов овде? Еј, што викаш бе ти? Што ти реков јас на тебе? Внатре е твојот јунак, татко Рамис ти реков. Влези внатре. А, така е, така е. Полека бе. Ајде. Господи Боже, побудалел. Тато Рамис? Кажи Хасан. Татко Рамис? Кажи Хасан. Вечерва ќе има рамазанска забава во чаршијата. Јас ваков не можам да дојдам. Знам, татко Рамис. Е, па убаво тогаш. Татко Рамис, јас си реков, доколку ми дозволиш, јас да играм Карајдјос. Бај, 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 бај. Не може. Зошто не ми дозволуваш, татко Рамис? Затоа што не умееш. Е, зошто да не можам, татко Рамис? Јас не ли ти бев чирак долго време? Јас знам веќе, еве, бај, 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 бај. Хасан, ти веднаш сакаш да бидеш мајсторот. Не оди тоа така. Ти треба најпрво чирак да си најдеш. Не можеш без чирак, Хасан. Си најдов чирак. И тоа многу добар. Кој? Намик. Спарак е намик. А, се стркалало тенџерчето, си го нашло капачето. Е, така? Да, така.
А, погледни, Бакиде, колко убаво и доликува селска облека на твојата золва. Така? Да, така реков. И така е. Тогаш јас се одлучив, еве. Послушајте ме сите овде. Вечерва ќе има рамазанска забава во чаршијата, а јас лично ќе играм Карајос. Бој-бој, бој-бој, бој-бој. Доводиме, мамо, доводиме. Бој-бој. Нека игра, бе, тата. Ајде, ете, заради Вакиде можеш да играш. Ајде. Бој-бој, бој-бој, бој-бој. Мамо, повторно се разбуди. Добро ли си? Изгледа. Што ти се случи? Знаеш ли како падна во реката? Зошто падна? Или пак сакаше да се убиеш? Како се викаш? Димитри, онде има некакво светло. Ајде одиме. Влезете внатре и земете се што може да ни затреба. Овие да ги убиеме ли? Не. Нека живеат. Нека им раскажат на сите за нашата моќ. Си го помниш ли името? Си го помниш ли името? Името ми е Али. И син ми се вика Али. Така ли? Ти каде живееш? Имаш ли семејство, жена, деца, имаш ли? Не. Немам никого. А куќа имаш ли? Каде живееш? Многу далеко. Далеко од овде. Што ти е на раката? Али? Направив малку чорба, сакаш ли да ти донесам? Мамо, да одиме ли на рамазанската забава? Е, како да одиме, керко, гледаш дека татко ти е болен? Ама, зетни, Хасан ки игра Карагьоз. Така рече. Хасан, мајсторот, на миг чиракот. Тешко на Карагьоз. Рамис ефенди, ти си исцелител, мелител, нели? Зошто? Е, да беше исцелител, неки им го пресекуваше патот на младите. Каде е рамазанската забава? Во чаршијата. Секоја година одиме, ама сега тато е болен. Одете, бе, одете. И золвата на Вахиде нека ја види рамазанската забава. Супер! Да одиме, мамо, да одиме. Не, не може. Татко ви е болен, нели ме слушнавте вие мене? А, мамо, одете вие, јас ке останам со тато. Заре тоа убаво, керко? Сите ние да одиме, а ти да не одиш. Не може, керко? О, може. Фатма, јас размислив убаво и мислам дека не му доликува на еден исцелител да не ве пушта да одите. Оди ти. Каде трчате вие, бе, врапченце? А, ке одат да се дотерат за рамазанската забава. Е, кога е така? Тогаш и јас треба да одам да се дотерам. Колку убаво прозборе како нас. Би се направи мерак од и мене. Да ти е мерак.
Dobro večer, tetko Bidija. O, ne vreste. Pridunosa bi nešto slatko, povilete. Da si mi žive i zdrava. E, ima li ušte nešto? A vije kaj ste trgnale da udite? Za Ramazan ima zabava, tamo odam. A momčeto ke bide tamo? Ti za kogo me prašuvaš? Za namikli? Da, to je slatko dete. E, ne znam da li ke dojde. Тука ще я додам до дома, да я праша майка ми дали може да дойдам со вас на забавата. Ако ме пушти, търчам. Може, бедушо, може. Айде, оди, търчай и дойди по-бързо. Ама ке търчам много бързо. Види. Търчай. Ме вида? Господе Боже. Отидов! Намик. Повели, мамо. Види, синко, ти планираш да се жениш, а? Едно време си планирав, мамо, ама... Сакав да се женам со Зарифе. Ага. Ама таа го сака Алекси и потоа се откажав. А ти ќе послушаш ли мајка ти? Доколку јас ти најдам една невеста од мајка родена, да ти направам една голема свадба, да те оженам како пели Вана, ајде пред мене. Не сакам. Сакаш, сакаш. Не сакам. Сакаш, ке сакаш и урок ќе играш, ајде пред мене, ајде. Ајде, оди. Ке одам да си играм Карагес. Не смем да задоцнам. Ох, Господе, што ми направи судите. Дојдете, девојченца, дојдете. Ајде, ајде, дојди и ти. Ајде. Зарифе, моја пожртвувана керко, ти внимавај на татко ти, а ние мораме да одиме. Не грижи се. Ајде, одете, одете. Па зарем без мене би била интересна рамазанската забава, глупче. Зарифе, керко, доколку некој дојде во нашава куќа, ако случајно долета... Кажи му на друго место да го бара исцелител од Рамис. Овде нема исцелител. Добро, мама. Ајде. Тето, спиеш ли? Дедо, зашто ми го правиш ова на мене? А? Знаеш дека воопшто не сакам да те растажам. Бев кај Камакамот. Ми рекоа дека не може да најда друг учител. Што да правам? Ама јас ќе најдам. Доколку е потребно, и ќе отидам до Скопскиот кајмакам, и ќе се распрашам, и ќе најдам нов учител. Добро? Ајде, добра ноќ. Внимавај. Што правеше денес, Фериде? Вахиде и Зарифе денеска ме прошитаа наоколу. И, како е? Ти се допадна ли местово? Да, многу. Да. Намек, тука ли е? Сега ќе дојде, душо, ти само убаво седи си. Еве го дојде. Ама седни, седни, остави тој да те види. Седи и гледај пред себе. Ќиракот секогаш треба да дојде на време. Ко научив. Ајде, дојди, помогни ми. А, Гуневер, добре дојде. Земи го ова, керко, стави го таму.
Дојдете, ми фатим место. Еве овде. Како сте? Добра вечер. Добре, дојде. А ви ја седни, тука сам сајде. Мамон, ние имаме малку работа, виднаш ќе се вратиме. Тука ќе дојдеме виднаш. А зошто? Виднаш ќе се вратиме, тето фар. А то каде? Остани овде, ќе се вратиме. Повели, тата. Да си ми живо, гулапче моје. На здравје, нека ти е. Да си ми жива. Тато? Како си? Добро. Добро си, нели? Добро сум, добар. Добро. Да не ти треба уште нешто? Не ми треба. Добро. Зарифе? Повели, тато. Ти добра си? Добра сум, тато. Така ли? Да. Значи така. Е па добро тогаш. Тато? Повели, ќерко. Сакам да ти кажам нешто. Кажи. Не, да не ти кажу. Не ми кажувај. Да ти кажам ли? Кажи. Муслиманство, тоа е многу убава вера, нели, тато? Да, муслиманството е многу убава вера. Е, друго? Е, толку? Толку? Толку. Си заборавила, тацна, сакам да си гледам. Да. Тука свртја. Нека се излади, ке се гледаш. Бој, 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 бој! Бој, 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 јас ке ти кажам. Добро. Бој, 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 бој. Ох, а живату, добре ми дојде око моје, моја сладка тику. Зошто ме удираш? Така, кај, јас. Бај, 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 бај. Јас ке те удрам. Ти немој да ме удираш. Полека, бе, што правиш? Сакам да ти кажам како доаѓа зимата. Ајде, кажи ми тугаш. Еве, од тука доаѓа зимата. Не прави така. Од тука доаѓа снегот, а од тука луѓето настинуваат. Како и да е. Зошто ме удираш? Затоа што сакам, јас удирам. Бај, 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 бај. Се овие глупости. Бај, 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 бај. А сакаш ли да ти раскажам од каде доаѓа летото? Ајде, кажи, кажи. Од тука изгрева сонцето. Што е ова така? Не личи како да е исцелител од Рамис. Рамис Ефенди стана исцелител. Нема да го игра Караджа, сигурно. Еве, одовде, одовде. Господи, Боже, ти слушнали? Одовде. И така, натаму се си е убава. Многу убава. Еве, ти и тебе убава. Бај, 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 бај. Сакаш ли да јадам јас парак? Како, спанак? Да, спанак. Ајде, тогаш, оди да земеш. Те земам спанак од чаршијата. Ајде, побрзај, оди. Дојди. Дојдов. Бај, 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 никој не се смее, не се смеа. Намурте ни се. Мамо. Кажи вам. Една мајка ми. Сиди. Сиди. Абе, дол. Дол. Ајде, ајде. Работи си ја работата. Ајде. Ајде, кито. Бај, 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 бај. Не буди рек. Како ќе го направиме ова Мустафа, навистина не ми е јасно. А што доколку отворат оган кон нас или доколку ние мораме кон нив? Не грижи се, Вахиде. Никому ништо нема да се случи. Како е можно да не се случи? Тогаш како ќе го спасиме капетанот Ахмет? Кој знае колку војници ќе дојдат од Битола? Смири се, Вахиде. Војниците утрово ќе бидат тука.
Ете така, Тајар. Алекс нека ја заврши својата работа и ќе дојде да ме побара татко ми. Ама ти не кажувај никому, добро? Мајко, видели колку убаво играв, нели? Многу убаво, ти најубаво изигра, многу убаво. Како си правеше, фр-фр? Намекче? Повели, мама. Ајде, молам, фрли еден поглед на девојката до господја Бедија. Види. Фрлив. А? Како ти се допаѓа ли? Таа што ја мислам за тебе за жена, ајде, сега погледни ја. Не сакам, мамо. Сакаш, сакаш. Не сакам. Не вели не сакам, кажи сакам. Ајде. Мамо, ти велам не сакам. Ке сакаш, ке сакаш. Зошто ме гледаш? Погледни ја пак, ајде. Не сакам. Ајде, погледни ја. Погледна, фете, не сакам. Ама убава е, убава. Не убава. Е, убава, убава е. Добра ви ноќ. Ајде, ајде, добра деца. Ноќ. Ајде. Пријатна вечер. Добра ноќ. Мунавер. Нашава невресте треба да се оди дома, ама волку доцна, волку убаво девојче, како да оди сама? А, во право си, господјо Бедија. Во ова време вака убава девојка, како да си оди сама дома? Не може, нели? Намикче. Молам. Моје убаво дете. Како да ја пуштиме оваа девојка сама да си оди ова време? Како да ја пуштиме? Е, па да ја пуштиме, нека си оди, мамо. Е, како да ја пуштиме? Ти ќе одиш да ја испратиш? Што велиш си? Реков дека не сакам. Ке ја испратиш, ке ја испратиш. Не сакам, мамо. Сакаш, сакаш. Не сакам, бе, што гледаш? Ајде, намикче. Не е убаво во оваа црна темница сама да си оди дома. Добро, ќе ја однесам. Ти земи го фенерот и испрати ја девојката. Ајде, оди, Керко. Ајде, пели вану мој. Ајде, господјо Бедија. Ајде, му не веш. Вахиде, застани малку. Сакам да ти кажам нешто. Тето Фатма, вие одете, ние ќе ве стасаме. Си бил пеливан? Не сум. Си бил многу силен, а? Не сум. Стигнавме ли? Ја поминавме. Поминавме ли? Ајде да се вратиме. И ти сакаш да се вратиш со мене? Јас сакам дури неколку пати да се вратиме. Е, ајде тогаш. Може ли да те прашам нешто? Ние поминавме веќе од тука, нели? Е? Истанбул? Немаме друг излез.
Јас мислам дека вашата куќа е во Битола. Ај, полека, добро ли си? Добар сум јас. Што се случува со нашата куќа? Не знам. Што се случува овде? Палиме свеќи за исцелителот Рамис. Што зборуваш, бе? Палиме свеќи, вие ни рековте така. Што? Што сум ви кажала? Е, ако е тој исцелител, јас реков тогаш палете свеќи. Така? Е, Господе, и вие веднаш сте запалиле свеќи. Јас, ако не побудалев досега, еве сега ќе полудам. Иде. Абдул, синко. Господин Боже, ти благодарам. Абдул. Вахиде. Вахиде? Кој е таа Вахиде, Абдул? Ќерката на млекарот. Вахиде пукаше во мене. Можам и без пушка да дојдам. Нема да дојдеш, реков. Твоето доаѓање ќе ни отешни. Колку помалку души сме, толку е подобро за...